Оште не. Леонтинче. Моето јас. Моето тело е тука. Седи на овој стол. Мојот ум е далеку од вас и од вашите очи. Мојата душа е скриена длабоко во моето тело. Тежи, сака да се сокрие од вас и од вашите љубопитни очи. Не гледајте ме со испитувачки очи. Не барајте во моето срце. Не барајте од моето тело движење. Оставете ме сама, онаква каква што одсекогаш бев. Мојата душа копнее по мир. Моето тело копнее по одмор. Мојот ум копнее по радост, а срцето копнее по среќа, за да ја сподели со некој. Не ја познавате мојата душа, затоа оставете да бидам она што сум. Моето јас. Ми треба. Ми треба место во кое ќе се чувствувам спокојно, каде ќе сонувам, каде ќе барам прибежиште од лошотијата на денешницата. Ми треба свет. Ми треба розов свет. Свет без болка. Свет без солзи. Свет без болести. Свет во кој децата ќе живеат со своите родители. Родителите нема да плачат за своите деца. Свет во кој малите кревки суштества нема да војуваат битки за живот. Ми треба пријател. Ми треба пријател кој ќе ја допре длабочината на мојата душа. Пријател со кој ќе го испијам утринското и попладневното кафе. Пријател пред кој ќе се чувствувам слободно. Пријател во кој ќе гледам вечно пријателство. Ми треба да не ми се замерува. Ми треба некој да ме држи за рака и кога најмалку ќе заслужувам. Ми треба. Везот на животот. Ќе вметнам неколку бои за да оставам емоции свои, да ги испреплетам неговите конци со моите мисли, чисти и нечисти. Црвена за срцето рането од болка, полно со тага, што живееше само во лага. Сива за уморот што ме обви, меланхолијата што тивко ме јаде, затоа што немам каде. Кафеава за очите од оваа страна, за мојата најголема мана, затоа што не можам без моето небо, како ти без твојата слобода. Жолта за монотонијата, сина за трагедијата, црна за поминатиот сон, бела за новиот живот што полека се везе. Јас ли? Јас ли? Јас сум детето што се радува на оние мали, за другите неважни нешта. Јас сум детето што открива во секој сончев зрак убавина. Јас сум детето со невинна, широка насмевка. Јас сум детето што често прави грешки, без да сака и без лоша замисла. Јас сум детето во чии очи понекогаш има солзи. Јас ли? Јас сум девојката со големи сјајни очи. Во нив ќе откриеш чиста, недопрена љубов, без место за солзи. Јас сум девојката што верува дека нема невозможни работи, дека ќе го допрам и сонцето, иако знам дека ќе ме изгори. Јас сум девојката што многу зборува и ја подарува својата доверба на сите, а после ги собира парчињата од својата ограбена душа. Јас сум девојката со големи мечти, понекогаш и нереални, која никако да се откаже и покрај сѐ. Јасли. Јас сум таа чие срце било кршено, таа што се колне дека нема повеќе да верува, но повторно верува. Јас сум таа која преживеа премногу, но не барај тага во мене, нема да ја најдеш. Јас сум таа што паѓа и наоѓа сили да стане. Јас сум таа што многу одамна требаше да престанам да верувам и да се надевам и да ја избришам љубовта како да не постои. Но не успеав да го направам тоа. Јас сум таа што никогаш не губи верба, бидејќи знам дека после дожд изгрева сонце. Автори на една од песните посветени на Не, не, не. Имав чест да се најдам во оваа книга. А честа е голема. Песна напишав за цветот. Цветот. Во градина широка никнаа цветови шарени. Еден од друг поубав, со бои весели и мириси опојни. Само еден од нив, срамежлив, скромни листенца пушта, помал од сите останати, блед и без мирис. Сакаа да го отфрлат, да не ја груби градината, но мајката земја не го даде. Цврсто до себе реши да го свие. Растеше цветот, разлиста широко, опојно замириса, украс стана на градината. Кој патник помина, од мирисот му се наслади, но убавината расцветена воздишка остави. Се гордее и денес мајката земја на цветот свој што го сошува. За него секој со љубов да зборува и песни од душа да пишува. Почитувани присутни, на крајот од оваа промоција да споменам дека Ана книгите ги продава по цена од 100 денари, а сите пари собрани од продажбата ќе бидат донирани во Дневниот центар. Ви благодарам за присуството. До следното видување. Довидување.